Општина Кочани четврта година по ред продолжува со организирањето бесплатни курсеви по странски јазици и информатика. Целта е да им се овозможи на заинтересираните повозрасни и лицата кои досега немале таква можност да добијат почетни, односно основни познавања од најчесто користените јазици. Стручните служби од Општина Кочани информираа дека огласот за пријавување на кандидатите веќе е објавен, а слично како и лани, и годинава ќе се организираат курсеви по англиски и германски јазик, како и по информатика. Продолжуваат курсевите за изучување на англискиот јазик, односно продолжуваат оние кои што изминатата година или до сега имаат стекнато знаење за шести степен, седми и осми степен. А за германски јазик се продолжува онаму каде што минатата година се застана, значи сега се продолжува со трети степен на изучување на овој странски јазик, а информатика, затоа што минатата година заврши третиот степен, од оваа година повторно се враќаме на почеток и се започнува со основните изучувања на информатиката, односно први степен. Курсевите ќе се одржуваат во основните училишта во општината, а групите за јазиците ќе се формираат дополнително во зависност од бројот на пријавени кандидати и степенот. За курсот по информатика бројот на слушатели е ограничен според бројот на компјутери во секое училиште, односно групите ќе бидат составени од 20 до 25 слушатели. Минатата година наставата ја посетуваа околу 490 кандидати, поделени во 15 групи за јазици и седум за информатика. Предавачи се наставниците по овие предмети од училиштата во Кочани, кои наставата ќе ја изведуваат волонтерски. Пријавувањето трае до 15 февруари во едношалтерската канцеларија на Општина Кочани. Курсевите ќе започнат од март оваа година.